Izvodi nešto? Dve. Dve? Čera ga opomenu. Čera odneš. A na tikveško? I tamo beše dobro. Ima razlika od ova staza do ta, ili? Ogromna razlika. Kako je majstere? Slabo. Što je robota? A? Nema riba, a? Izvodi nešto? Desetina sitni. Čera kako pominavte? Prv peče? Kako se šancite za prvo mesto? Сега за сега како си? 4 боли. Купно имаш 4? Значи си бил сегаш прв, а? А така е како. Че шампионот овде да го бара, а? Кој ти е конкуренција? Има таков или нема? Кој? Куманот. Куманот? Како е мајстри? Така, така, чат, чат. Има нешто. Слабо, а? Слабо, не. Што, ја е само плашица, или? Плашица. Некој утман ќе има тато и некој грунче. Грунче, а? Да. Чера како поминавте? Чера слабо, не. Слабо, а? Да. Денеска... Исто тука сум, денеска. По-добро некако вчера од храната. Таму долу јаде, тука. Долу јаде, овде не, а? Там е целата една плитка, тук е лека. Вчера какво помни? Вчера вторна стаза. Втор? Вече. Истата храна имаш истата, а? Вчера там бе на добро место. Да? Сега тук не е место, е бъдо. Дигаш до местото? Седо место, а? Слава. Каков е слава? Неки. Зошто? Да, до место е, валя. Некаш до местото, дека? Да. Вчера како помня? Да, вчера малко боле. Боле, а? На истото место беше ли? По-долу? По-долу. Значи по-долу е по-активно, а? Да. Менуваше нещо храна, оно не? Не. Нищо, все исто, а? Да. Изведи нещо да се? Па има нещо ситно. Ситно? Перфектно, никак по-добро. Да? Да. Времето се погоди, а риба? А рибата на пола сад по една плашка от 5 грама и добре. Що така слабо ден? Па не знам, ти немаше вчера кога ядаш много. Да не изловите. Денеска нема това. Вчера ще пати све. Све, а? Да. Па може ми ги вративте, шо е рове? Не, за нас е нисам. Дивам да ќе ти видам среќен късмет. Дай Боже да ме бидеш късмет. Како ви мај се? Никако. Никако? Се бориме да патиме барем едно кило денес. Вчера беше бетер. Со 310 грама, може би 16. Сега шо е рове? Исто. Се појавува талас и ветерот. Рибата не јаде. Ја има, не јаде или ја немало? Мислам дека има премногу риба, не знам зашто, како не јаде. Како оди рибата? Како вчера. Како вчера, добро, а? Значи може биде и по-добро. Но сори по-лошо. По-лошо од два не може да биде. Не може да биде, а? Шо е рибата? Јаде. Изведи нешто? Ситно. Ситно, а? Ситно, скоро. Значи не реагира на храна, не реагира на нещо. За дишки. Не овакви. Ти е за привезо ги сте. Али, а не смееш на рибче да ловиш фрли, може ги патиш нещо. На вага не покажува ни грам. Не, а? На сантиметър ги. Какво? Шо се жалиш, еве? А? Еве, не се жали. Ќе почне, јас чом дојдов, јас ќе почне. До камера го. Да, не, ме познаваат рибине затоа. Како, мајстер? Слабо. Слабо? Слабо, слабо.
Šerat. Šerat. Kine šer. Dviži griba od zavala, ali neće je zastali. Ne reagira na hrana, a? Ne reagira na hrana. Na sve dlabočine brine se. Dve metra. Na dve, a. Teške prihrane, ali lesne nekada? I teške, i lesne. I nikad? I nikad. Izvedi nešto? Da ste ima parče. Šo izgleda? Belgica. Belgica. Imaš izvedeno nas? Imam parče. Kletnija da pa. Šo je rava, to je slava jada, a? Ne, jedno što. Duo na vetar. Kaš na vetar po slava? Da. Pa to više radiš više mir. Da? Super, имало ситна риба, чепка. Го јаде црвото, но не се закачу. Не? Не. Не реагира на храна, не? Не. Не може за... Има рибата тука, ама ситна е, не. Ситна нема покрив. Нема јадро, ни внатре, ни тук. Пробај... Чат пат нешто, сит чепка. Пробај внатре? Внатре и пробав, да, и внатре пробав, ама ништо. Ништо? Ништо. Јао, ситно е, гледаш, ако закачи, закачи, ако не, ништо. Значи ти јази привезот се, а? Да. И вчера така ја даваш? Вчера малце покрупно нешто даваше, бев подоле, имаше повеќе риба, покрупна, тука има риба, не дека нема, ама ситно е. Арно, ама нема ново риба. Шо е работа? Ситно е, само чепка. Само чепка ситно, а? Крупно ништо? Нема ништо. Изводи нешто? Има нешто, а не? Вчера кај опомена? Вчера парно беше. Парно, а? Покрупни да. Какво ми се? Добро. Плашичиња, а? Да. На бело само? На бело и на ведеро. И на ведер вас, да? На што повеќе зема? Па, повеќе зема на белото. Сака и комбинација со ведер. Да? Да. Вчера го поминам. Вчера покрупни имаше. На што ти земаше, на ведер вас или? Исто, со комбинација бело исто. И ведер вас. Да. Да видиме таа комбинација како ја правиш. Нема гајле од сонцето тој? Видиме се. А? Не е. Покрива мало. Кај ги набавува ти бе? Па јас, скрено да ти кажам, јас не ги набавувам. Моите другари ми позајмија. Позајмија. Битолчани сте? Да. До сега, мислам вчера бе в 13-то место. Ке видиме сега. А вкупно? Вкупно не знам точно. Ти кажеш кога бе в 4-ти. А шо ловиш? На цар. На цар, че? На црвено е, да? Да. Значи од лабочина го вртиш? Околу метар. Околу метар, а? На дно или негде на средина? На средина. Реагира на храна или не? Реагира, да, ама не е расположен. Не е расположен, а? Мајстора, далек видам, гледам, не ти смета тебе ветре, а? Не. Како е? Плашичиња? Како? Плашичиња само? Да. На дно или? На дно. На дно, а? На едно бело или на црвено или како? Едно бело. Преди црчиња.
Вчера покрупно даваше или как? Да. Вчера покрупно даваше. Се откачило, а? Но помърднуваш мало или? Выиграш, говориш? Па, да. Вот так, помал. Мора вака несък. Не? Слава. Що тапички? Па, пола грам, так. На бело или на црно повечето? Па и на то, и на то. Ама како? Не му влечеш много яко. Како тече на природа? Па, бе, денес имаме завършна пето коло за сениори и трето коло за У20 и 25. Но правилната е доба, само имаме еден проблем. Не е некој голем проблем, проблем е во тоа што децата му држат лекција за риби на сениорите. Тоа е големиот проблем. Вадат повеќе од нив. Значи добар проблем. Тоа е добар проблем за нас како да си го решиме. Оре, црвчиња имаш. Сите комбинации, а? Оловца сите комбинации. Како се рипчиња? Добро. Како е до се? Супер. Супер? Да. Што излегува? Плашка. Плашка? Да. Знае некој грунче. На дно бркаш или горе? Па и горе и на дно. Да? Пока. Како е до се ги извиниш? Па, ја два дена слава. Шо е работа, шо мисли? Ну вот, и мислам, нека измре станам плашката. Було вообще. Да? А тебе една... нова плашка. Але треба да дадам ја са камера на бъда ти одрих покрупно. А? Па... што ќе не? Над нога мркаш? Трета, висока. Кој си знае, си фаќа. Така? Браво, месере. Како си пласиран до сега? Ти видим. Долу, не еднаш. Не еднаш, а? Кркушка. Да. Работи? Слава ви е дена. Два дена бевме. Слава. Слава, а? Шо е работа бе? Бел ви зафакеме. Никако неќе. Не? Ветер дува. Кој ке дуне ветер послава ја, да? Да. До дно го бркаш или? Оле? До дно бркаш или? До дно. До дно. Не се задржува рибата на храната или? Се задржува. Се задржува, а? Ја си дојдов едно рибче си фаќа. Кој си знае ли кај си фаќа? Да. Вчера послабо јадеше или повеќе? Много ветер имаше вчера. Много, а? Кака ме срце? Излегува по нешто? Излегува. Шо? Мали горни. Плашици ли? Да. Плашици. Ајде, дајде. Оп, че откачи? Кето е друга. От кој град си? От Кумано. Кумано? Ами земјаци сме. Кумано идеш на риби? Па, чиме. А? Чиме, речица. Идеш, а? Па, има беловица и оно што е грунец некој си вид. Ага. Но не е како што очекувахме дека биде. А? Езерото е многу поголем од... за разлика од мани, например, и пославо е активна плашка. Како си за сега? До сега па, има нешто, ама многу ситни испаја. Многу ситна плашка, да. А како си пласиран? Вчера поминав, окей, трет бе. Денес ке видим. Да? Добро, шо ја сега, те гледам во младинци, сега во сениори, да и ветерани да не те видам. Ветерани здрави. А? Ај сега да те зема за испомош, а? Иначе воа е категорија до 25 години. До 25? Да. Така да, иначе на купови се натроварам со сениорите. Со сениорите? Да. Те плаќат нешто? Не, а ти си професионален играч.
Рано е за тоа. А? Рано е се уште за тоа. И кај бе, мајстори бе, тоа. Ајде, поба. Поба. Праме, како подмадох од на бабана? Добар, мора некој тимо на сега на Джампаловци, на Мировци. Да? Да. Добри се сега за сега? Сега за сега, добар. Он, пошто конкуренцијата што е негова, он е У-20, дете со 17 години, вчера од 24 на прелуваше, испадна 8-ми, што ми даваме на резултат добар. Ќе да види да го прашаме шампионот на бабуна. Како, мајстере? Добре. Да. Го слушаш водачот? Да. Ајде се порадам ке те сликам. Како е за се? Па сега се е добро. Шо дава? Белвици. Да? Плашки. Плашки. Вчера како беше, по-добро или? Па по-добро беше. Чува мајстере, се замрси. Па. Шо е работа? Ветро. Ветрот? Да. Го слушаш водачот, го слушаш? Мора да слушам. А? Мора. Како е за се? Добро. Да. Плашка, кленче, грунче? Само плашка и кленче, ама. Вчера повеќе јадеш или? Не. Не? Вчера слаби бе. Слаби, а? Како се вкупно пласира? Да, то не знам. Не знаеш, а? Не. Тука сега да Белгица. Крупна Белгица почна да дава? Да. Константно дава или како е? Да. Не му смета ветерот? Сега да сега не. Сега да сега не. На шо длабочина рубаш? Около 2,5 метри. Около 2,5 метри, а? Да. Чера како беше чера? Чера може посна. Посна? Зицига па беше така, да. Тенес се помира. Нова позиција. Трчиња нема, не ги сметава кога што ти се отворено или? Не. Ти е позади другите. А? Како си, мајстере? Добро, ето. Како ви, мајстере? Супер, одлично. Одлично, а? Шо дава плашици? Белвица. Белвица, а? Не му смета ветеро? Не, ми се. Ао, па, ја ги гледам. Оф, се откачи, мај. Те слуша? Супер. Како ви мајсторище? Добре. Кој број си? Еден? Пет. И прв ке бидеш? Ке видиме би требало. Како ма мора е? Близко фаќеш ли далек? Близко. Близко, е? Да. На шо, на бело? На бело. Едно или две? Јавно. Едно. Шо дава? Плашка? Беловица ситна. Беловица ситна, е? Како е до сега? До сега добро. Ќе видиме. Че ги тама нешто една по една и вирче си правиш, а? Да. Ова викат кој си знае си фаќа? Денка. Че чутинка те работи, а? А, ти тука си ги начекава. Вчера како беше? Вчера шест ема понатаму беше, а днеска ќе видиме. Добър ден, машала, да не те урочам сега. А вкупно како си? Вкупно 7 или 6. Значи у вас ви може да смени, а? Може, но некој брой по-нов. Стално го прихрануваш, стално, а? Да. На секој рибче му продаш мало? Да, да се върти. Значи си ја знаеш работа, а? Видиме, крајот ќе покаже. Крајот нема. Шо е бога се гледате од почетокот, како ви кажат, денот по утрото се познава. Да. Шо ево? Да, ови. Кленче е, бе. А? О, белвица машава. О, пол кило има. Да. М? Да. По-големо од скобала ева. Че држиш нон-стоп, а? Ритъм имаш пато. Мора. А? Мора. К
Колко време се надпреварваш? Десетина години. Десетина години? Десна. Ти за професионалци си, що не... А? Добро. И оваа категория не е лесна на 25. Да? Оп. Браво, майстене. Не ги бираш тръбите, немаш време, а? Да. Кой ке дойде той? Само по-върху. Само по-върху. Бързината е битна, а? Да. Каде може да набават риболовците дозвола за Мавровска езера? За Мавровска езера и за река Радика може да се набават во прво во инфоцентарот секој ден од 8 часот до 18, а секој дневно, значи и надвор од ова време може да се набават во управата каде што дежурска за служба наша нон-стоп е во управата. Значи 24 сата? 24 сата, да. Може. Да, може се набавиш. Што е потребно да се изведе една дозвола? Па, потребно да има легитимација која што е издадена од Македонска рибална федерација за таа година кај што се лови риба. Значи, да, 2016, пример, за оваа година, да има една налепница која што се става на легитимацијата која што се издава од Македонска рибална федерација, која трае 4 години. На кој секој 4 години таа се менува, значи важноста е 4 години. Да, мора да има налепница за секој година. Мора да има, да. Ако нема не сме да му се издаде никаква дозвола, дали е тоа дневна, дали е тоа 7 дневна, 15 дневна или годишна, без разлика. Какви видови дозволи издавате? Имаме годишна дозвола 4000 денари, има 15 дневна 1700 денари, 7 дневна 1000 денари и дневна 200 денари. Дали таа важи за Радика или само за Мавровска езера? И за Радика, и за Мавровска езеро. Само што 15-дневната и 7-дневната важат за езерото, затоа што секојдневно се лови на езерото, а Радика не е секојдневно. На Радика се лови само петок, сабота и недела и сите државни празници. Значи таму само еднодневни, може и годишни? Да. Тие 7-дневни и 15-дневни не важат затоа што не може секојдневно. Со законот не е дозволено на Радика секојдневно. Значи дозволен риболов на Радика е петок, сабота, недела и сите државни празници. Тоа исклучува на вештачки мамци. Да, со мушички се моментално подводни, надводни мушички и тие и блинка нормално. Со живи мамци не сме. А како е овде на езеро? Со чамец е дозволено да се лови? Со чамец е дозволено со две трски, со моментално во тек е измена на законот за во рибалната основа за 2017 ќе влезе за влечење со два блинкери. То сега е со пет блинкери, ќе биде со два блинкери. Значи дозволено е влечење? За... Влечење е дозволено со два блинкери со чамец. Колку може да бидат во чамец? 20. Максимум. Значи на еден стап може да имат колку блинкери? 5 сега? Па 5 може така. Моментално, ама во тек е измената на... Дали е тоа дозволено секој ден или како е? Секој ден. Тука е секој ден. Секој ден. Да, тука со таква дозвола што е ова... Годишна? Да, годишна. 7 дневна, 15 дневна.